Еве не во студиото на Македонија денес одлично расположени, а како и не би биле кога во нашето студио имаме гостинка која што ексклузивно за прв пат е во Македонија и ние имаме веднаш по незиното полетување доцна во вчерашните слетување во доцните вчерашни часови утрово во студиото да поразговараме за романот кој што ете во издание на Паблишер вечерва во 19 часот ќе биде промовиран пред нашата читателска публика. Верувам дека ќе биде доволно интересно и за вас како гледачи да го проследите разговорот и да ја запознаете одблизу гостинката која што ова утро ја имаме во нашето студио. Станува збор за Јане Телер, данска писателка која што е со австро-германско потекло, живее во Њујорк и во Берлин. Пред да стане писателка, работела како советник за разрешување на конфликти за ЕУ и за НАТО, главно во Африка. Денес ја имаме во Македонија денес да поразговараме за овој роман кој што го имам јас во својата рака. Станува збор за Ништо, приказна која што верувам дека ќе биде доволно привлечна да и вие посакате да дознаете зошто е бестселер. Мене ми е драго што токму денеска во Македонија денес ќе се запознаеме со оваа писателка благодарение на Паблишер кој што ја издадоа книгата Ништо. Со нас во студиото Јане Телер. Добро утро, добре дојдовте. Good morning. Welcome in Macedonia today. Thank you very much. I'm happy to be here. Ви благодарам многу, среќна сум што сум тука. А со нас секако и Тања Блажевска Митевска од Паблишер која што е ова утро исто така ќе се погрижи и за преводот. Да. За прв пат сте во Македонија. Оваа ваша книга е преведена на многу светски јазици и станува бестселер. Колку сте среќни што и македонската публика ќе има можност да се запознае со оваа ваша книга? This is the first book, your book that has been translated to Macedonian and worldwide in many languages, and now it's becoming a very huge success. How do you feel that is translated also in Macedonian? No, I'm very happy because this was a book that had a problem getting published 20 years ago in Denmark, and finally when it was published, first it didn't sell, then there was a lot of resistance to it, and then it has been now 20 years later, it's really spreading across the world, but it matters a lot to me that it also comes into the smaller languages in the world. Многу е среќна зашто на почетокот кога се објавила нејзината книга, најпрво била забранувана. Значи никаков отпор, нели, од издавачите и од целата публика. После 20 години среќна е што и си го нашла своето место при читателската публика. Преведена е на многу светски јазици и сега веќе станува и од нејзините најпродавани романи. Особено нели е среќна за тоа што си го наоѓа своето место, односно е преведена и на помалите јазици. Maybe if I may add, it was even forbidden for young people to read in Scandinavia in the beginning, Denmark and Norway and so on. So now that it is, getting around the world and also in countries here in the Balkans, for me it's like saying, yes, I was onto something. So I'm very, very happy for it. Да, затоа како што кажа претходно, нели прво била забранувана во Скандинавија, меѓутоа сега веќе си го наоѓа својот пат, нели, до читателите ширум светот и среќна е затоа што може да каже да, навистина сум напишала нешто добро, сум била на вистинскиот пат. Да. Беше забранувана оваа книга, велите. Зошто? Кои беа причините поради кои што толку време стоеше настрана објавувањето на романот Ништо? Тематиките кои што вие секако ги имате во вашите книги се современи филозофски прашања, но дали тематиката која што има овој роман беше причината поради незиното долго необјавување? Do you think is the main reason why it was forbidden in the first place? Is that because of the theme that is addressing something else, or? I think it's because it questions everything we normally take for granted. And in a way it also questions the whole foundation for the modern market economy and for the values that we have in, you can say, the Western civilization. And a lot of the people who are against it, they say, oh, it's the violence in the book and so, but there's not very much violence compared to all the vampire books that young people read or computer games. So I just think it's unsettling that it questions our values. Да, значи, она што го третира романот Ништо
Значи тоа се работите кои што ние во западниот свет малку ги земаме здраво за готово, нели? Кога излегла книгата, критиката велела дека има премногу насловство во неа. Меѓутоа, што е со сите оние книги што ги читаат младите, што обработуваат тематика за вампири и сето тоа. Значи, пред се, веројатно, тоа било главната причина што критиката не ја прифатила, зашто сметала дека можеби оние вредности кои што во западниот свет малку ги занемаруваме во ова време. Колку во однос на вашето пишување има влијание работата која што претходно ја извршувавте како советник за разрешување на конфликти во ЕУ и за НАТО со вашиот престој во Африка? Дали тоа има директно влијание на некој од вашите дела или конкретно на ова? Do your inspiration maybe comes from your previous work for your books of working as a NATO in Africa? I mean, some definitely does. I mean, I always write fiction. I don't write about my own life. But yeah, the way I question, I think the Western civilization, that definitely comes from living in Africa. Да, секако дека има, значи никогаш не пишува сопствениот живот, туку секогаш пишува фикција, меѓутоа она што доаѓа како идеја, што го представува западниот свет, секако има она што го доживеала во Африка. Да. Пиер Антуан е главниот покренувач на настаните во Ништо. Тој изјавува на еден час дека не постои ништо што значи нешто, оти животот е бесмислен и нема потреба да се грижиме за ништо, за училиштето, пријателството, семејството. Во знак на протест се качува на едно сливово дрво и оттаму почнува да ги гаѓа своите довчерашни другари со презреани сливи и со своите филозофски мудрости. Исплашени од неговото забегано однесување, тие тргнуваат во очајна потрага по смислата на животот, откажувајќи се од најзначајните работи и предизвикувајќи се на се поголеми жртви. Купот почнува со нечии омилени зелени сандали, жолт велосипед, данско знаме, стара касета од Битлси. Ова е само дел од сето она што во овој роман може да прочитате. Јас она што сакам секако во овој момент да ја запрашам писателката и авторката на ова дело, за кого е наменет романот Ништо. Дали е за помладите, за младата популација или пак и повозрасните може да најдат многу одговори на некои филозофски прашања токму во овој роман. Do you think that your novel, I think it's only for the youngsters, or maybe and the grown-ups can find some messages in the book? Yes, it's also for grown-ups. I think for anybody above 13, 14, because though I wrote it in young voices, it's when you are young, you ask the existential questions of life in the most radical way ever. And that therefore strangely makes the book also more interesting for adult readers. Значи, секако дека и за возрастни, значи за сите оние кои што се од 13 години нагоре, затоа што кога пишувате романи за млади, нели, третирате некои екзистенцијални прашања кои потоа како возрастни може нели на поинаков начин да ги процесирате и да ги се запрашате и да се ги најдете одговорите. Да. So I know across the world it has as many adult readers as young adults. Колку што е запознаена, значи ни светот повеќе ја читаат возрастни отколку помлади. Колку сте веќе запознаени и со македонската читателска публика, кога за прв пат можеби слушнавте за Македонија и што беше пресудно да прифатите токму вашиот роман да биде објавен и на македонски јазик? Are you familiar with Macedonian readers? I think that she will. I will be after today. I'm coming here to meet the readers. Да, yes. денеска ќе се запозна и срекнае што и веќе има можност. Why do you actually feel like publishers publish your book? But are you happy that we are translating also in Macedonian here? I mean, you will accept anyway to be translated in Macedonia. Yeah, I mean, it is a very important, you know, when you're right, I come from a country of a small language also, and there, of course, it's important to get translated into the big languages, but there's something special because we know it's even more expensive to have a book come out in countries with smaller populations and a smaller language scale. So it's very special when you find a publisher that will make that effort for your book, that you know, okay, you have hit something, because it's a much bigger work for them than in countries where the language has many, many millions of people. Доаѓајќи самата од земја нели со каде што јазикот е малоговорно подрачје,
Секако дека сакаат да бидат нејзините книги да биде издавана на нели јазици кои што се повеќе читани и поприсутни. Меѓутоа посебно е драго кога ете ќе најде издавач во иста земја со помало јазично говорно подрачје кој што ќе прифати и ќе вложи напор да ја издаде нејзината книга, зашто знаеме дека во земјите нели помалите земји самиот процес на издавање е малку поскап отколку во милионските држави. И затоа е многу среќна што и романот Ништо си го нашол својот пат и тука. And maybe if I may add, also on a personal level, because my mother is Austrian and she came from the part of Austria just bordering Slovenia, and her family name is a Yugoslav name, Knez. And I've always felt very connected to the Balkans. One of my books takes place not in Macedonia but in Bosnia, so I've traveled a lot here. So I'm very happy to be back in the region now with the book. Да, има малку и тука лична причина затоа што низината мајка, значи потекнува од Австрија, меѓутоа оној дел кој што се граничи со Словенија, па и самото презиме е словенско, значи Кнез, така што се чувства малку поврзана за една своја книга, значи која што третира тематика на Балканот, патувала многу и некако се чувствува дека припаѓа на ова поднебје, многу е среќна што и тука е книгата издадена. Да, и ние сме среќни што ќе имаме можност секако прочитаме дел од вашето творештво. Верувам дека ова ќе биде само еден убав почеток, да и понатаму ќе имаме можност да читаме на македонски јазик ваши дела. Рековте дека сте среќни што се преведува на многу помали јазици во помали држави, но каква е реакцијата на читателите и дали се поклопуваат размислувањата и коментарите кои што ги добивате по прочитувањето на оваа книга од различни делови од светот? Your book is translated in many languages in many different areas of the world. How are the opinions of the readers? Are they matching each other, or there is different opinions regarding the country that the book is? I mean, a lot of reactions are the same. People react very strongly to this book. Some people love it, some people hate it, but most people do feel something strong. What is the same across the world, and that's no matter if I'm in a little village in Chile or in New York or London or in Hungary, is that the readers, at least what they tell me, is the book makes them think and think about their own life in a different way. Because of course in this book I can't tell what is the meaning, I just question it through the story. Да, она што го има нели како видување е дека книгата предизвикува силни чувства, без разлика дали се тоа негативни или позитивни, секогаш се силни чувства и без разлика дали се работи за некое малецко местенце во Чиле или за поголем град во Европа, значи она што е заедничко за сите читатели е што книгата ги тера да размислуваат, значи да размислуваат за животот, зашто и самата авторка во книгата само се прашува што е значењето на животот, не одговора точно, значи сите треба да размислиме и да се го најдеме собственото значење. One thing that does differ is in Western Europe and Scandinavia, where it was forbidden, and Western Norway and all the schools, and people were so shocked by it, and particularly grown-ups wanted to forbid young people to read it. Then I thought, when it comes in Catholic countries in Latin America, it'll be totally disaster. But the opposite happened. There it's very popular, and I get the journalists asking me, why was this book forbidden in Europe? And slowly I found out, talking to people, it's about, in Colombia or Mexico, Chile, they are so much closer to violence, so what does happen in this book is not shocking for them, and they have to anyway all the time think about life and death. So somehow I think the questions are closer, or more natural. So there are also strong reactions, but not against the book. Значи, она што разликува е дека во Скандинавија, каде што првично беше забранета книгата, значи дури и родителите им забрануваа на децата да ја читаат, воопшто не беше присутна во училиштата. И сега кога книгата се објавила во католичките земји, на пример во Латинска Америка, авторката сметала дека ќе биде катастрофа. Меѓутоа се случило сосема спротивното. Значи ја прифатиле книгата зашто таму темата на насилството е присутно кај нив секојдневно и тие секогаш се соочени со темите за животот и за смртта. Така што кај нив не дошла како шок. Да. Велите, поставувате прашања и ги терате читателите сами да размислуваат за одговорите, но има навистина и еден силен наслов вашиот роман, Ништо. Зошто токму Ништо?
Дали тоа треба да ги предизвика да читаат и да размислуваат сами да ги донесат одговорите? There is a lot of questions in the book that you treat, but also the book has a very strong title, Nothing. What does this mean? Nothing is what the children in the book fear. It's like if it had been a ghost story, it should have had the title of the ghost. Now the ghost is this thought, if life has no meaning. It's what is the driving force of the whole story. Значи, ништо е од она што се плашат главните ликови. Значи, во книгата главните ликови се 7 оделенци. Ако ова беше книга за духови, тогаш веројатно насловот ќе беше името на духот. Овде духот е токму тоа значењето на животот што треба да го најдат младите. Значи, дали постои воопшто некакво значење? Because Pierre Anton, this 14-year-old boy, sits in this tree and says to his friends things like, the earth is 4.6 billion years old, you live maximum 100. And this then really life seems like nothing matters. So all his friends become afraid he might be right, and they have to prove to him life has a meaning. So nothing is that fear, of the big darkness. Главниот лик, значи, кога седи на дрвото и вели на своите другарчиња дека земјата е стара милиарда години, а ние живееме само 100. Значи, која е поентата? Нема никаква поента на живењето. И токму тоа ништо се плашат неговите другарчиња дека може би е во право. Значи, ништо е тој дух кој што владе, дали воопшто постои никаква смисла, дали смислата има живот. Стравот од ненаоѓањето на смисла во животот. And I think we all have that fear in us, whether we believe or not, or how we deal with the questions of the meaning of life. But we all have to deal with them somehow in our choosing. And for me, at least, asking all these questions through the voice of Pierre Anton in this book with this story, they somehow made me become friends with these questions that I can't answer. Значи, ние сите го имаме тој страв од ништозноста, од беззначајноста на животот. И токму преку гласот на Пиер Антон сакала да ги постави сите овие прашања кои што ќе натираат да размислуваат, прашања за кои што можеби нема одговор. Да. Вечерва во 19 часот се случува промоцијата пред македонската читателска публика во издание на паблишер Ништо имаме и на македонски јазик. Кој се може да биде присутен на промоцијата и што е она што вие подготвувате оваа вечер за Значи, промоцијата е во 19 часот во јавна соба. Значи, промотор на истата ќе биде професор доктор Весна Мојсова-Чепишевска. Значи, отворена е за сите читатели, за сите оние кои што сакаат да дознаат нешто повеќе за романот, кои што сакаат лично да се запознаат со авторката, да и постават прашања, нели, за низината работа, за низината инспирација. Значи, ќе биде тука да ги подпиши премеруците за сите, нели, што си ја имаат да ја прочитаат. Така што ги поканувам сите љубители на книгата, значи и помладата и повозрастната публика да дојдат за тоа што ќе имаат и ексклузивна можност да слушнат од самата авторка повеќе за романот. Госпоѓа Телер, ми беше задоволство што ова утро бевте во Македонија денес, што сте за прв пат во Скопје и во Македонија. Веруваме дека ќе биде убав овој престој овде и запознавањето со нашите читатели. Мотив плюс да повторно ни дојдете и не посетите и вашите книги повторно можеме да ги читаме на македонски јазик. Верувам дека ќе биде доволно интересна и привлечна оваа книга и во Македонија да ја прочитаат и младите и повозрастните и да ја побараат смислата на живењето. It was our pleasure having you in this show here. I believe that you will have a wonderful time and it will be a motive for you to come again. Thank you. Yeah, maybe publish another book from you here. I'll be very happy. We believe that the book will find our place to the Macedonian readers and they will start thinking also what is the meaning of life. Thank you very much. I hope I will come again also. Благодарам, се надевам дека повторно ќе дојдам. Да. Ви благодарам за гостувањето. Тања, ви благодарам на можноста да преку паблишери имаме можност да ја прочитаме книгата Ништо на господјата Јане Телер, книга која што откако што и кажавме долго време беше и забранувана за објава, но преведена на многу светски јазици и имаме и на македонски. Да, јас мислам дека е одлично четиво за сите, да си ја прочитаат и повелата вечер да се дружиме. Да, особено убаво што во период на летните одмори, пак ја можеме оваа книга да читаме на некој од плажите и да размислуваме за смислата на живењето. Да, сега кога имаме малку повеќе време, да, секако дека да, ние се надеваме дека
ќе бидеме во можност нели како издавач да продолжиме понатаму да ги издаваме авторите кои што се помалку застапени и да ги носиме овие наслови пред македонската публика. Ви благодарам уште еднаш. Драги гледачи, ви благодарам и вам за вниманието со кое што го проследивте овој разговор. Доколку секако сакате да прочитате нешто од Јане Телер, имаме можност на македонски јазик, романот Ништо. Вечерва ќе биде промовиран во 19 часот во јавна соба, па ве покануваме убава вечер да поминете токму во друштво на оваа писателка, лично да ја запознаете, да ја купите оваа книга и секако да уживате во овие редови и сето она што таа го има напишано, и верувам дека ќе ве натера и вие да размислувате и да ги барате одговорите за смислата на живење. Ние тука доаѓаме до самиот крај на денешното издание на Македонија денес. Ни преостанува само накратко да ги слушнеме и информациите од Центарот за управување со кризи, каде што на линија веќе треба да го имаме господинот Тихомир Карамфилов. Добро утро или добар ден до вас и до гледачите на утринската програма. Од територијалната противпожарна единица Радовиш известува дека во текот на вчерашниот ден во попладневните часови општина Радовиш била зафатена од невреме со породни врнежи и грмежи, а во близина на просториите на територијалната противпожарна единица имало удар од гром, при што се оштетени телефонските линии. Во село Ореовица од наврнатиот дожка едно лице има поплавено бавча, нива и дел од куќа. А од регионалниот центар за управување со кризи Охрид известува дека на 25 и 26 јуни, вторник и среда, во периодот од 20 до часот до раните утрински часови на територијата на општина Кичево ќе се спроведе превентивна систематска дезинсекција. Доколку не дозволуваат временските услови, дезинсекцијата ќе се одложи за наредниот ден. А од на Македонија пак известува дека поради планирани зафати во електродистрибутивната мрежа, денес без електрична енергија ќе останат од 9 до 15 часот корисниците оддел од село Порој кај гробиштата општина Тетово, од 9 до 15 часот корисниците оддел од село Теново општина Тетово, од 8:30 до 15 часот корисниците оддел од село Матка и од Маралиште Матка општина Сарај, од 9:30 до 11:30 часот корисниците оддел од село Требиште општина Струга, од 9 до 14 корисниците од Трстеник, Викендици општина Прилеп, од 9 до 15:30 часот корисниците од селата Арангел, Туин, Србица, Јагол, Бериково, Попојани и Папрадиште општина Кичево, од 9 до 15 часот корисниците од село Горно Јеловце и Чувара од Хес Маврово општина Гостивар, од 9:15 до 15 часот корисниците од село Дамница општина Прилеп и од 10 до 14:30 часот корисниците од дел од улица Маршал Тито и 23 август, како и дел од автобуска станица во Делчево општина Делчево. Од друг проект Део Скопје известува дека денес во периодот од 8 до 16 часот ќе извршат минирање на површинскиот коп Глережди на општина Сопиште, а детонициите може да се почувствуваат во пошироката околина. И последната информација од Институтот за трансфузионна медицина, кој известува дека за денес планирани се крводарителни акции со граѓаните на Дебар во Црвениот крст или општина болница, со обработените во Министерството за економија и Агенцијата за администрација во просториите на Министерството за економија во Скопје и со граѓанството во местната заедница во село Драчево во просториите на Основното училиште Климент Охридски. Повеќе информации граѓаните можат да добијат на веб страната на Центарот за управување со кризи. На крај од нешто јавување вам и на вашите гледачи ви посакуваме пријатен ден. Ви благодарам, господине Карамфилов, за информациите, а вам, драги гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што го следевте денешното издание на Македонија денес. Верувам дека бевме доволно интересни да го задржиме вашето внимание. Ќе ве поканиме повторно утре во 7 часа да бидете заедно со мене и со екипата на Македонија денес. Во меѓувреме, не заборавајте дека книгата е најдобриот пријател за летните денови и временските услови, дали се тоа можеби врнежливи денови или сончеви, секогаш книгата знае да биде вистински пријател, а романот Ништо може да биде вистинско интересно четиво за сите вас кои што сакате да читате книги од различни автори. Јане Телер, данската писателка, ова утро имавме во нашето студио, благодарение на паблишер, вечерва во 19 часот промоција на незиниот роман, преведен на македонски јазик. Јас ви благодарам за вниманието, ве поканувам на оваа промоција, а се гледаме утре, точно во 7 часот. Имајте пријатен и убав ден.
Секој има своја приказна, јас ја имам нашата. Едно кратко добро време, добри логе, лоши еден за друг. Пробаве се за тебе, но ништо не те оправи среќен. Си бил ли среќен, зар џабе беше се? Која сум јас, после тебе, која сум јас, што сам јас, за тебе, која сум јас, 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 која сум јас. Пробаве се за тебе, но ништо не те оправи среќен. Си бил ли среќен, зар џабе беше се? Која сум